нашата света куќа, нашето свето огниште. Тука си бевме среќни, тука си растевме. Се зборови излезени од душа, кажани од срце, испеани од нашата жива музичка легенда Евто Пупиновски и се дел од нашето музичко наследство во низата од преубавите музички бисери покрај Лихнида, Ах, Ана и да не ги редам другите. Имам чест да зборувам со Евто Пупиновски, кој што ќе ни раскаже за неговото детство и за неговите корени. Од кој град во наводници ни потекнува господинот Евто Пупиновски? Значи, прво да кажам дека критиката беше на место, сега ќе почнеме на место од село, ќе почнеме од град. Али не да нема содржина. Јас многу случајно сум роден во Струга. И ќе ви кажам една не е анекдота, испаде како анекдота, ама не е анекдота. И така, јас сум се родил во Струга и нормално после тоа, после 5-6-7 дена што ја знам, и сум дошол во, ме донеле во Подгорци, тоа е село до близко до Левчани, каде што ние фактички живеевме, живеа моите родители. И кога дојде времето да се регистрирам со мојата сопруга, јас цело време бев убеден кај си роден, село Подгорци. Никогаш не сум, не испаднала прилика, нити сум размислувал за тоа нешто. И тој ме прашуват, во смисъл младо момче, се зборувам некаде на 20 и кусор години возраст, каде си роден? Село Подгорци, пишува тамо. Не си таму роден. А јас бев во основа, значи, така, поприлично диво момче. Се ти ќе ми кажеш, му велам вака, сериозно, кај сум роден? Чекај, полека, не си роден таму. И после која ми покажа тоа, велам, ај, аман. Така да, и почетокот си има свој логичен тек. А тој тек ни од каде? Значи, потекнувам од село Левчани, тоест, по моите родители, сум живеел до својата седма година, или прво деление завршив во село Подгорци, а сум се родил во Струга, во породилен дом. А, така, значи, најпочетокот, прапочетокот, примордијалниот почеток абсолютно. Е од таму. Да, абсолютно. Така, е, сега какво беше детството во Подгорци? До таму имате убаво детство. Ние малку и поразговаравме предходно, кога се запознавме околу корените. Имаше многу лудори. Па јас, како што реков, бев доста живо дете. Темпераментно. Темпераментно, ето, люто на свој начин. Постојано. Значи, бе во трчање, во движење, во скокање, во... А од тоа Подгорци имам многу интересни за тоа кратко време од 7 години. Таму, значи, имаше снегови ништо помалце од метар до метар и пол. И се сеќавам, едно 5 километри е оддалечено, пример, Подгорци, Левчани, од, така да наречиме, првиот од тие главни патишта, местото се викат Кореја. Кореја? Кореја, да. Зашто? Сега да не ја поврзуваме со Кореја. Баш заради тоа. Јужна и Северна Кореја. Како ќе разберат гледачиве? Кореја, местото, значи Кореја, не знам зашто. Тука е, значи, во... тука... Фактички, кога ќе стигнеме во Кореја, сме стигнале, сме се приклучиле од тие локални патчиња, селски, на тој као главен, ето, патот Дебар, Охрид и така натака, Струга Охрид. Кога ќе имаше така големи снегови, значи, секој имаше обврска од селото, машките глави, да лопатата да земите и нормално, сакате ли во превод сега, кога ќе посматрам, сакате ли во зима да има движење, некакво движење, што се велит живот,
ето веш фаќајте ги опатите и секој има тоа врска, нормално, бесплатно, да направи низ тоа, значи, некој си сеја премен, 5-6 сантими и така тунел еден до Кореја. До Кореја, значи. Инаку, јас во детството, така немирен, се сеќавам еднаш палав, еднаш трчав тука, покрај куќата, одма е селскиот пат, тука е реката и преку река таму, нели оние трње, јас сум запнал од трњето, таму имало некој од оние гнездо од оси. Па кога ми се пуштија, така преку лето, јас гол, али среќа 15, 20, и што ја знам. Али сум бил отпорен на тоа, па поминав. Сега имате имунитет. Затоа сте вака здрав, жив, да ви даде Господ уште многу здравје и живот. Благодарам, значи, и песни исто така. Добро, значи по ова е заклучокот. Дечиња, да најдите начин да ве искасаат. Да се вакцинирате. Да се вакцинирате и ќе бидите после имуни за цел живот. Ако не сте алергични. Е, добро, ако не сте точно алергични. Тоа е една случка. И по мене најинтересна случка. Се работеше нешто на некоја градежна фирма, работеа на улицата нешто и го ставија буре со онај дзифт, асфалт. Катран. Катран, значи катран, индустријски катран. И онака згрејан од сонцето, убаво, течен, фино. Мене беше многу интересно, се сеќам како сум се целио, значи како сум се намачкал. Згрејан од катранот плюс? Дополнително? Ама, сега по-добро ќе беше чоколадо. Да беше чоколадо, да, чоколадо. Е, така, да беше чоколадо. Црно чоколадо, од црните. Али да беше, ќе беше многу по-добро. И како што обично кажувам, и ден денес не ми е јасно како моите мене ме очистија од тој катран. Така да, детството таму беше на свој начин премногу интересно, премногу убаво и немирно во секој случај. После тоа. Епа од немирно доаѓаме до прогресивно, нели? Кој е немирен, тој е прогресивен во добро, секој случај. Еве ги песните од едно немирно дете. Се сложувам, али овој палавоста после прогресираше во Охрид, таму кај што се населивме 6-та година. Бевме меѓу ретките куќи, сега е Охрид, например, ние кај што сме сега, да не речеме, е центар, да не речам. Али тогаш, значи, ние сме, бевме тука, некоја периферија и после беше отворен простор до овај почетокот на планината, која сега и таа е, значи, е претворена во населба. Тогаш имаше, во тоа подножие, имаше доста лозија. И јас со другарите гледам, нема ваму никој, нема таму никој. Так скокам, ама нема таму, нема, има тука. И овај так мене ме фаќат. Е, сега вели ќе ти ја земам мајца некоја имав. Значи буквално чуварот лозијето го чува. Значи многу интересно, многу изненадувачки, али тој чувар го чувал. И за жал мене ме фати. И вели двака. Е, сега, вели, татко ти да дојде, па да му ја дадам ова. Јас велам, таман, си велам во себе, татко има да дојде и да ја земе од тебе ова маицата. И одма после вакан из глава ми протече на мисла, ти мене така ме пушта, ама татко ми ќе ме пушти низ раце. Така да, каква мајца, каков татко, кога ме пушти 100 на сат и... Е, тоа е. Ние вечерва, намерно велам вечерва, бидејќи точно на Василица, кога трае карневалот, ќе бидеме меѓу тие поворки, ќе ви го представиме Вевчани во сиот свој сјај, значи потеклото и куките на таткото и мајката на Евто, значи на неговите предци, и едно убаво Вевчани кое што ќе го видите до доцна вечер во кое што ќе си ја прославиме нашата стара нова година.
Па, одиме во Вевчани да видиме што не чека таму и да видите и вие. Сите се сеќаваме на својот прв дом. На моментите поминати со мама во кујната. И како да беше вчера кога правевме детски лудории. Се сеќаваме на својот шести роден ден. На нештата кои не сакавме да ги делиме со никого. И на моментите поминати со оние што ги сакаме. Свет на вкусови. Витаминка. Happy. Tell me how you're feeling. Happy. We about to do this cause we happy. Deluxe. Is it me? Happiness is the truth. Because I'm happy. Елит. За мали и големи. Вистинско кафе. За вистинско уживање. По многуте камбани од винските чаши, приказната започната со вистинските зборови за нашата тема, која не собира околу топлината на старото огниште. Влегуваме во Василичарска старо-новогодишна вевчанска авантура. Еуфоријата на оваа песна, колективно впиена, опивна и редовно во репертуарите за прослави и свадби, денеска се подразбира како неизоставен дел од вевчанската традиција. Во очи Василица. Оддалеку се црвене е символот на Вевчани, гранче Василичарче. Од портата на републиката, покрај која во завршница е новата црква, започнува вевчанската авантура. Зошто авантура? Заради енергијата и духот на силно вкоренетата традиција, која триумфира со карневалот. Толку богат, креативен и слободен ден без цензура. Тоа значи дека границата меѓу сонот и јавето овде е поместена. За момент, еве сме во кошмар, бидејќи непресретнаа јавачите на пеколот. Мала група на страшни појави кои се договориле да молчат. Страшни се. Не комуницираат со луѓе. Значи, вашата улога од сега е почната, така? Хајде ги оставиме дечките да се поработат. Може да се случи. Да пукне, му реков на страшниот, и навистина од некаде пукна. Ете, веќе започна вевчанската алхимија на мешавини од времења, простори и звуци. Куртуливме од апокалипсата, со споро бегство на четири тркала со кои стигавме по асфалт. Додека од небото стигаше параглайдеристот, за нас може би најголемиот јунак на вевчанскиот карневал, кој им бегаше на облаците и на лошата термика. Вака ако продолжиме, може би ќе ни се спојат координатите. Срехно. До нашата прва цел, до куките на баба му и дедо му, па потоа наследени и од мајка му и татко му на Евто Пупиновски. И Пупината спомен куќа. Комплексот со мал музеј посветен на Михајло Пупин и Дворски, но со корен од овде, кој понатаму се предмет на нашата анализа. Стигаме низ подготовките, на кои ги затекнавме или ги преваривме дел од маските во финиш, пред карневалскиот мегдан. Според испиеното, карневалот добива карактер на баханалии. Станица за прва здравица со црвена ракија или вино вевчанска крв. Бирајте!
со што наздравувате? Ја за дерве, за дерве, за дерве, ајде. Со црвена? За дерве. Ајде на здравје, ајде на здравје, на здравје. Живели. Ајде, ајде. Живи здраве. Да поможете ноќе. Подготовките се уште поинтересни. И тоа на раат, без гужви, опуштени. Патот беше тргни застани, да се испочитуваат сите со здравица. Вевчанци со смеа ги растураа јануарските облаци. Василица без снег, но бела од кокичиња. Ајде, здраво, живо. Здраво. Јас пак на пијање на суфра. Да, добро. Да. Само на суфра. Добра е. Добра е, да. Се загревате? Да, малко. За многу години. Што е ова? Пробај. Домача. Домача раки. За Свети Василија. Иде за Свети Василија. Ајде, многу години. Гледам јас до вечер, таман ќе бидете сите. Ого! Ако издржиме вечером и утре ќе сме како нови. Ако издржиме вечером? Ако не случи днес, а што е тука што спримата? Да. Скара. Пура на мир од вевчанска пура. Вевчанска пура. Тоа што се чупе во вевчани. А да. Не, вака се држи. Не, вака се држи. Така Тито. Врни на камера. Тито. Тито. Малце Тито, малце Кастро. Пилешка за лама. Посебна. И посебна, не ли? Ај погоди. Да, знам ја сам, не ќе да кажам. Имаме време, не чекаат горе. Ако требите... Не чека горе еден господин. И така ги оставивме да си ги доработат атрибутите на маските, пробивајќи се низ една возбудена LGBT група. Господине, мон. Чао! Чао! Не, не! Само машки? Додека траат подготовките и не почнала гужвата, одиме кон нашата цел со шурата на Евто Пупиновски. Брат на неговата сопруга Славица и нашиот вевчанско-василичарски домакин, Јаким Шутиновски. Чичко Јаким, од старо до младо, овде сите го знаат. И без поздрав не го одминуваат. Значи по мајка. Да, по мајка. По мајка. А вие сте зет, така? Јас сум шура на Евта. Шура на Евта. Да. Респект за неговата харизма. Куќата по мајчина страна, на мајка му Мара, е средната. Зад жар црвената ја болтница до она со скршен џам. Она што денеска се продава. Таа е напуштена, за разлика од татковата која е на другата страна кај центарот. Инфраструктурата е дотерана, шеталиштето крај вевчанските извори, крај реката, му дава лице на вевчани, налик на една рустикална Венеција. Крај водите се нанижани куќи, меѓу кои има такви чии подпорни ѕидови се карпите. Овде ѕидарите се во сојуз со природата. Лишени сме од украсите на годишните времиња, но и сплетките на голите гранки, изворите си имаат една зимска својственост. Вевчани е село во областа Дримкол, во Струшката околина, и е седиште на истоимената општина, единствената во Македонија со само едно населено место. Заедно со соседните села,
Подгорци, Октиси, Велештани и Горна Белица на своите 800 метри надморска височина е едно од низата на источните падини на планината Јабланица. Најстариот меѓу изворните документи низ вековите во кои Вевчани е документирано е Калимановата грамота. А според легендите, првите вевчанци биле браќата Калан и Алула, населени крај изворот на реката, но не типично за браќа. Тие домовите ги изградиле спротивно одалечени, и тоа едниот под врвот на планината од каде е Маалото, Алуловци, каде што завршува Горно Маало, а другиот крај последните ниви на полето, од каде што се домовите на Калановци. Поворката на карневалот почнува во два попладне. Во меѓувреме ја бараме лозата на Пупиновски и Пупини, по Господја прабаба Пупа. Куќата на татко му на Ефто е веднаш до Пупина куќа, изградена во чест на потеклото и делото на Михајло Пупин, со музејски одеј и ресторан за посетителите. Од неа кратко не поздрави снаата од неговиот прв братучет. Палави и прогресивни, уште од деца. Едниот од Подгорче, па Стружанче, до легенда на македонската песна, а другиот од Селанче до научник. Ефто Пупиновски и Михајло Пупин, чие потекло се вкрстило и разгранило некогаш одамна, токму овде во Вевчани. Оваа анализа е дискутабилна и затоа ми треба токму сега и овде господинот Ефто, а бидејќи е Василица и само 10 минути до карневалот, се е возможно. Телепатски или флеш меморијски, тоа е повторно со нас. Легендата во науката и да. Легендата во музиката, македонската легенда во музиката, има допирна точка и тоа многу сериозна допирна точка. Значи, па вака, одалечна роднинска врска. Вака, овие книги се, значи, напишани од професор доктор. Ова не ги донесов за гледачите да мислат дека сум многу по книгите. Значи, ова е од еден наш професор, доктор Павле Митрески, значи Михајло Идворски Пупин за Македонија и Желко Шајн. Овде имаме фамилиарно стебло. Зна, да. Инаку, овде прочитав што Михајло Пупин, некои негови мисли, борбата за правото, правдата и слободата е најблагодарна и највозвишена работа на овој свет. Ако не сме под други точки додирни, ако немаме други додирни точки, по вас гарант сме, значи, јас ако се ја коментирам, јас цел живот водам една борба за правда во ова наша Македонија, за, значи, ето една своевршна слобода меѓу редица други слободи, значи, човекова слобода од сите аспекти. Многу убава мисла и јас се идентификувам со истата мисла. Апсолутно. Ево, како што самиот вели, тоа е највозвишена и човек тоа, за да водите на таква борба, треба, значи, во крвта да го тој напон, набој да го има. Јас, за жал, на свој начин, цел живот од Македонија, пред се во ова моја сфера, во музиката, во естрадниот дел ја водам, ништо не успеав, што мене ми беше уште во почетокот јасно дека сам човек не може ништо да постигне и воопшто во која смисла не успеавте, па вие сте дел од нашето музичко културно наследство. Не во тој дел, во делот на правдата и правичноста. Така да, за жал, во Македонија останавме далеку од редица правди. Бисер од балкански не е баш бисер балкански, не ни свети. Па не е, иако
тој имал шанса, Михајло, на свој начин, тоа овај, да го изразит и да имат поголем ефект, затоа што се творел, живел и творел во една многу поголема, многу помогата, многу по-демократична држава. Али тоа е тоа. Е сега, инаку, фамилиарното стегло на господја прабаба Пупа. Па, вака би го прокоментирал. Е, вака овде има во оваа книга. Од... Значи, другата реков е од Желко Шајн. Та имат еден... Камбана. Камбана. Та имат еден друг приот. Дипломатијата има... на Пупин. Значи, ова има еден друг приот, а ова е па автобиографија на, на Михајло Пупин. Е, сега, овде има... Кон која камера свртам? Значи, фамилиарно стебло на Пупини. Онолку, како што велит авторот, колку што можело да се продри во, во длабочината на времето и да се стигни до Пупа, значи крајот на 17 век, во градот Москобила, така ли беше, значи живеела Пупа со својот, сега јас, ова е мој коментар, со својот сопруг, тој погинал и така натака, и таа во се нашла во многу незавидна ситуација, и тогаш и целоткупната ситуација во тоа време под стегите на турското робство, значи, била таква што таа, како и многу други, се повлекла од областа Москополе во областа Дримко, која се наоѓат, значи во таа област Дримко се Вевчани, Струга и значи тој да. Струшки Дримко. Значи Струшки Дримко. Таа се повлекла со своите 400 синови. Ѓорѓи, Никола, Константин, Стојан. Така. Моето стебло е од некој од или Ѓорѓи, Никола или Стојан. Или Стојан. А стеблото кое научно е проучено од овај и од наша страна, а уште повеќе од српска страна, значи е Константин. Се работи за Константин живел 1700 овај и дали умрел или тоа е, дали се родил 1710 година. Од него имаме, значи, после Арсеније, па некој Михајло, некој прадедо. Некој Михајло? Да, некој Михајло, прадедо од Михајло Пупин. Так, по сега... кој што Михајло си е наречен Михајло, да. По деда си, нели? Па, од нив имаме Живан, Никола, Константин. Пак по дедо? Да, пак по дедо, да. Фактички се работи за... влашко потекло, а власите како такви традиционално се држат кон ето и своите имиња, така да ништо не е овде не е вообичаено. Јас лично не сум имал прилика да научам ни еден влашки збор, така ми се одбивале овај била мојата ситуација. Цифа збунешчи? Добро, нешто но. Цифа, али не знам. не, генерално ништо не знам. За жал. Е, сега, значи, некаде 1854 година се родил Михајло, кој најверојатно бил по својот прадедо крстен по Михајло. Так. Син на Константин. Овој Константин и на Олимпијада. Овде се нагласува да дека Олимпијада била посебно интелигентна особа. И многу бил приврзан кон мајка си. Приврзан, али незината овој оштроумност, би рекол, интелигенција и покрај тоа што од 4 деца или 5 како било останал сам, значи сам син, таа се сложила, значи, да тој оди на 20 години, да оди Америка и да направи
тоа што направи. Бил не бил само по науката, бил и успешен дипломат и една сестрана личност, една енергична личност, јака. И палаво дете, како вас? Апсолутно палаво дете, али во палаштината се сложувам, има нешто квалитетно. Е, сега да се навратам јас на моите корени. Сега јас не знам од кој од овие се, од овие тројца, али ако одам сега од мене наназад, значи, мајка ми, татко ми, Владо и Мара, потекнуваат од Вевчани, нивните родители потекнуваат исто од Вевчани. Е, сега, пошто, сега има еден белег, пошто е коренот му е на Михајло Пупин и на нас, дека ни е коренот Влашки, значи, само Пупини, мислам, Пупиновци, така кажам, го и ден денес го слават, значи, Богородица, Света Богородица, за разлика од сите други Левчанци. По Влашка линија. По Влашка линија. Тоа го славела и Пупа, тоа го славел, значи, во, како запишано, и Михајло во Америка. Постои званична се врска измеѓу Вевчани, како овој место од каде што потекнува Михајло Пупин и двор каде што тој се родил. Михајло Пупин рекол: «Науката ме направи подобар христијанин, а со самото тоа и човек». Ни ги остави енциклопедиските единици, Пупинова теорија, Пупинови калеми и пупинизација. Великан во физиката и електротехниката, кој дал светски придонес во телекомуникациите, радиотехниката и радиологијата. Но она што за нас е значајно е дека Михајло Пупин се залагал за автономна Македонија и тоа на Версајската мировна конференција. Неговиот лик го заслужи местото на личниците. Тукашните вевчански банкноти кои се дел од вевчанската монетарна политика. И двајцата го најдоа клучот на успехот. Едниот ширејки ја песната низ далечините, а другиот го решил најголемиот технички проблем на светот кон крајот на 19. век, ширејки го преносот на гласовните струи на големи далечини. Благодарение на него отпочна ерата на телекомуникациите. И сега, песната на Ефто можеме да си ја пееме и праќаме еден на друг по телефон. Вевчани е епицентар на сатирата, на осилото на критиката. Сатира во крајности, од бруталност до перфекција, и така со векови, до денес. Со истрајност, континуитет и доследност на оригиналноста и традицијата. Вевчани денеска изненадува, шокира, го соголува своето лицемерие, овде и секаде во светот. Во овој ден царот е гол, сите се начекани. Според пишаните извори, карневалот постои повеќе од 14 века, но според археолошките наоди, дури 2200 години. Карневалот е породкаен со пагански и христијански обичаи, а новите или современите карневалски елементи на некој начин ја амортизираат неговата традиција, акцентирајќи ја политичката сцена како идеален таргет за сатирата под маски. Вевчанскиот карневал во суштина е обичај под маска, кој се нарекува Свети Василја, Василица, и се празнува на 13. и 14. јануари секоја година. Тогаш се дочекува новата православна година, а се испреќа старата. Василичарите се маскираните поединци и групи од сите возрасти организирани помаала. Главни протагонисти во Василичарската поворка се маските на зетот и невестата, символот на плодноста. Нивниот агресивен и несмасен заштитник е глупавиот Август, кој временски е модифициран и прилагодлив на традициите кои го превземаат,
но генерално уште од антиката има улога да ги смева тогашните владетели. Околу овие главни маски се они инвентивните и креативните кои секоја година се поинакви и уникатни. Пародија на актуелните состојби што ја одбележале годината. И тие имаат надпреварувачки карактер меѓу ривалските групи на Долна и Горна Маала. Освен околните села и влюбениците во карневалската традиција од градовите, публиката е се побогата со странски посетители, благодарение на интернационализацијата на карневалов, кој стана вевчански и македонски бренд. Маски, шајкачи, мачки, мечки, мумии, витези, свити, конјаници, фаланги, инквизиции, тотеми, домородци, кланови, теми во кои природата е нападната, озонот пробиен, магли, ритуали, култови, жртви, ханибалисти. Густежот од маски и публика зоврива. Вевчански делириум, дим и магла кои можат да доведат до карамбол од маски. Тука е повторно пурата на мирот која кружи и стигна до Трамп. Еве ги нашите другари од подготовките што ги затекнавме, а кои не пречекаа со скара, ракија и вевчанска пура на мирот. Е, сега се нивните 5 минути во кои си го развија своето весело оро во поворката со комплетни маски, чии силни атрибути дзиркаа од негде. Програма од вевчани за публика 18+. Кој свати, свати. Сакаш со нас во група. Во поворката сретнавме еден од внуците на Евто, Ѓорги. Меѓу слободното ѕидарство видовме и по некое слободно решение за влезен екстериер. 199 вевчани, врата од лифт. Имаше еден цртан филм на времето, лифт не работе. Ово изгледа дека исто така не работи. Нели? Не работи. Кјавате на три банана? Лифт не работе? Три банана. Лифтот од Марседонија. И неа ја имаме во поворката, нели? Вевчани припаѓа на вевчанската парохија, во која има многу светилишта од различни временски периоди. Сакралноста на ова место е изразена заради христијанските влијанија, чии никулци овде лесно се вкорениле. Црквата Свети Никола, Горна Церков, е соборна црква, трикорабна базилика со олтар, ладја и балкон. Вевчанските гурбетлии, по белиот цвет и преку барата, организирани во тајфи, печалеле со ѕидарските мајстории, кои усовршени и со европски манир ги враќале дома, вградувајки ги во своите домашни ремекдела. На вевчанската стара архитектура убаво се надградила европската,
која не обезличила автентичноста препознатлива по чардакот, локалните материјали и распределбата на просторот. Една од најрепрезентативните, влаинка по архитектура, е палатата на Китановци. За неа каменот бил носен уште од 1890 година, а го вградиле 25 работници во 8-годишна изградба. Во оваа монденска куќа се живеело европски, со цилиндри и костуми по последна мода. Кремот на вевчани инсистирал на централен чардак, но и на специјална семејна стражарница. Во основа од камен, тула и костен, оваа куќа е отмено убава. На полукружната порта со византиска декорација од тула има ангелче кое ќе ве најави и препознае ако тропнете во шифра. Изворите во квечерината, пред дочекот на Стара Нова година се раздвижени. Јаким не одведе до најиздашните со вода. Едниот што го видовме заради отсуството на снег беше речиси секнат, а другиот е оној вечниот. Капацитетот на вевчанските извори во влажниот период од годината изнесува околу 1500 литри во секунда. Всушност, вевчанските извори се едни од поредките псеудопериодиски симфониски врела во Македонија под источните падини на Јабланица на надморска височина од 900 метри. Главниот извор е сместен во отворот на пештера, во чија близина се и неколкуте постојани извори со кои подземно е поврзан. Овде нема Стара Нова година без жолта лута, вевчанска крв и луканци. Тие се главниот атрибут на вевчани. Ние ги вкусивме во Пелвец, каде што збиравме сила за остатокот од Василичарската ноќ. Се спушти. Горномалската и Долномалската тајфа Василичари тргнуваат во обиколка на куќите, и тоа со оро зачинето со мрсни шеги за домакинот и домашните. Песната е сурва година со женски јагниња, машки дечиња, женски телиња, ура! На желбите им се возвраќа со парче леп, неготвено месо и пари. А пред да зазори, околу 2-3 часот наутро, на 14. јануари, на Василица, следува крштевање вода во извор, со Василичарска китка од Дрен, Босилек и Василичарка, заштитниот белек на вевчани. Компоненти за здравје, берикет, плодност и заштита од секој облик на зло во идната година. Новата година ја чекаме со чалги. Магијата трае. Вевчани трепка во ноќта. Ветерот разнесува ароми на вино, ракија и пиротехника. Убаво е,